Денешното соопштение на МВР кое требаше да го расветли грабежот што од 6 до 10 април се случувал во НЛБ Тутунска банка само дополнително ја заплетка ситуацијата и отвори дополнителни прашања. Според МВР, парите од трезорот во неколку наврати ги извадил вработен во секторот за трезорско работење и депо Бобан Смилевски, иако неколку дена никој не забележал дека недостасуваат пари од пратките кои банката ги праќала и од трезорот, МВР успеало да обезбеди докази дека осомничениот бил свесен и имал намера да ги украде парите. Европската комисија одлучи дека е можно кон крајот на овој месец да отвори прекршочна постапка против Унгарија и дебата со унгарската влада за да види по кој пат таа сака да тргне. Целата ситуација во Унгарија е причина за загриженост за комисијата. Колеџот на комесарите оттука одлучи да почне политички дијалог со Унгарија, другите земји членки и Европскиот парламент, изјави потпретседателот на комисијата Франс Тимерманс. Германската полиција го уапсила осомничениот за вмешаност во синоќешната експлозија во Дортмунд. Главната обвинителка Фрауке Келе потврди дека истрагата се обидува да истражи дали се работи за можна терористичка врска. Двајцата осомничени од исламистички спектар се наоѓаат во фокусот на истрагата и по претресот еден од нив е задржан во притвор, изјави таа.